Економскиот криминалитет има разорна моќ и секоја сериозна држава треба да има стратегија како да се справи со даночното затајување и перењето пари. Ова е ставот на професорот Методија Ангелески на промоцијата на стручниот труд на струмичанката Николина Ташевски, која опфаќа оваа област со своји препораки. Долго време Македонија се мачеше да најде сигурни, откривачки и други превентивни механизми за справување со криминалитетот, меѓутоа и кога ги најде, на карикатурален начин ги применуваше, на селективен начин, и се доведовме во ситуација таа загроза од овој вид на криминалитет да толку многу негативно да влијае, што навистина е фрапантно тоа сознание. Авторката Ташевски во своите заклучоци го наведува концептот на даночна амнестија по примерот на Русија, враќање на изнесениот капитал, кој треба да биде моделиран за да се обезбеди намален оптек на валкани пари и зголемено ниво на капитални инвестиции. За професорката Јанка Димитрова, овој труд има појдовна основа за интервенција на надлежните институции. Јас се надевам дека ќе ги земат заклучоците во предвид и ќе преземат натаму активности за што потемелно справување со перењето пари и финансирањето тероризам, а сето тоа да донесе општи бенефити на целокупното општествено живеење. Притисок можеби е прејак збор, меѓутоа еве ќе биде повод за потемелни активности за справување со перењето пари и финансирањето на тероризам. Ташевски, која без ничија поддршка ја издаде книгата „Даночно затајување и перење пари“, смета дека земјава може да се справи со организираниот економски криминалитет. Македонија има и ресурси, има и храброст, но ги нема вистинските луѓе на вистинските места, за да ги заземат вистинските чекори кои се потребни да се справиме со криминалот. Знаете, овде многу политичката инфериорност ни влијае во самата земја. Потребно е да се направат многу големи трансформации. Храбрите луѓе ги имаме, само ги испуштаме или ги ставаме на несоодветните места, кои што не се во можност со одврзани раце да работат на нештата кои што се најкомпетентни. За книгата „Даночно затајување и перење пари“, Ташевски користи литература од повеќе економски автори, а има и свое истражување за состојбите во земјава на оваа поле.